Горан Стефановски е несомнено еден од најголемите, ако не и најголемиот македонски драматург. Портретот кој Дав Кочани ни го подари е од особено значење за нашиот театар, особено заради тоа што семејството на Горан Стефановски го избра Народниот театар од Битола да биде домакин на овој портрет. Тука се поставени девет од драмите на Горан Стефановски низ годините, така што навистина е од огромно значење. Му благодариме на Дав Кочани и ќе го чуваме портретот. Драмскиот аматерски фестивал кој што почнува 1959 година во Битола и потоа се сели во Скопје, Штип и ние во Кочани љубоморно го чуваме 43 години, е подарок од општина Кочани, од граѓаните на Кочани за Битола, која што пионерски го формира тој фестивал, кој што е најстариот фестивал во Македонија театарски, аматерски, но никако помалку важен од кој било фестивал кој што го имаме театарски во Македонија. Го наслика по нарачка на фестивалот Орхан Ќамил, наш познат роднокраен сликар од Кочани, инаку академски сликар, и во разговорите со семејството на Горан Стефановски покоен, неговиот син Игор, мајка му на Игор, Патриша и сестра му Јана, заклучивме дека најубавото место да се вдоми е театарот во Битола, кај што Горан првите своји, буквално првите бебешки, детски чекори ги почнува овде, кога татко му на покоен Горан, покоен Мирко Стефановски, доаѓа да е директор на Битолскиот театар. Преубаво е дека ние правиме врска помеѓу едните и другите, помеѓу живите и мртвите, помеѓу оние што ќе умрат и тие што ќе се родат. И читајте, посетувајте театар и бидете среќни.